почитувани. Денеска сме во Гевгелија во посета на критичните места со бегалците. Состојбата е алармантна, критична и многу сложена. Сложеноста на ситуацијата налага посериозен ангажман на институциите, 24-часовно следење на состојбите поврзани со бројот на мигрантите од другата страна на границата, протокот на мигрантите, запазувањето на процедурите, потребите на мигрантите и слично. Вчерашните настани и бројот на мигранти кои што изминативе два месеци транзитираат низ Република Македонија до излезот до северната граница со Република Србија, со сите немили настани поврзани со нивната безбедност, само ги потврдија укажувањата дека е потребна навремена реакција на надлежните институции. Времените решенија и формираниот кризен штаб од страна на владата на Република Македонија не се доволни за да може Република Македонија соодветно да одговори на овој предизвик. Изложувањето на припадниците на армијата, на полицијата и на мигрантите во ризик од меѓусебни судири при спроведување на мерките на штабот ги става во опасност од пречекорување на нивните овластувања и третманот на оваа ранлива и меѓународно правно заштитена категорија на лица. Тоа е на штета на угледот на Република Македонија и зборува за степеност на подготвеност да се одговори на хуман третман и грижа кон мигрантите. На овој предизвик Република Македонија мора да одговори во согласно со законските одредби и меѓународните ратификувани конвенции. Регионалниот пристап во третирањето на проблемот е необходен и затоа мора да се зајакне соработката со земјите од регионот во врска со ова прашање. Дополнително треба да се побара помош од Европската Унија во средства и во програма за решавање на прашањето со мигрантите. Социјалдемократскиот сојуз, следејќи ги состојбите и порачува на владата посериозно да се зафати со третманот и решавањето на проблемите со кои се соочуваат мигрантите и граѓаните на населените места низ кои што транзитираат мигрантите. Регулирањето на бројот на премини од страна на мигрантите е само еден од аспектите на проблемот. Обезбедувањето на хуман третман од страна на службените лица со организирано пружање на медицинска помош и помош во храна, средства за хигиена и простор за заштита од временските влијанија и одмор, како и безбедноста на транзитот низ Република Македонија до излезот на мигрантите преку северната граница, мора да бидат ставени како приоритетни. Владата мора да ги зголеми и ресурсите, и капацитетите, за да може соодветно да одговори на овие потреби. Сметаме дека е необходно да се одржи регионална средба на одговорните во земјите од регионот за реално согледување на проблемите и договор за соодветен одговор на проблемот со мигрантите. Исто така, апелираме до граѓаните и до службените лица, кои што се наоѓаат во прв контакт со мигрантите, максимално да ја покажат својата грижа за најранливата категорија на мигранти на која што им е најнеопходно. Тоа се жените, децата, болните и изнемоштените. Социјалдемократскиот сојуз смета дека не само централната власт, туку и сите локални власти, зафатени со транзитот на мигрантите низ Република Македонија, мора да ги стават целокупните човечки и ресурси на локалната самоуправа во функција на задоволување на потребите и на мигрантите во нивната грижа за транзит, меѓутоа и за обезбедување на нормално функционирање на граѓаните на населените места низ кои што мигрантите транзитираат. Сметаме дека овие настани не треба и не смеат да бидат тема за политички поени. Социјалдемократскиот сојуз е искрен во намерата и во укажувањата на проблемот со мигрантите. Во таа насока ги поддржуваме сите инволвирани, особено припадниците на полицијата и на армијата, и апелираме за хуман однос и третман на мигрантите, а истовремено порачуваме дека Социјалдемократскиот сојуз е подготвен да ги стави на располагање целокупните своји капацитети човечки
за да на надлежните им помогне во реализирање на мерките за грижа за ова ранлива категорија на граѓани. Благодарам. До сега многу малку или воопшто никој од властите не излезе на терен за да ги посети емигрантите. Дали овој ваш гест сега, почетокот на овие видна кампања, може да не на некој вид да сензибилизира дека треба да се обрне внимание на нив? Социјалдемократскиот сојуз може би за прв пат вака пред медиуми на вакво место дава изјава и воедно и упатува апел, она како што го кажав предходно, дека не е време за политички поени, особено на ваква мака на мигрантите. Ние сме веќе подолго време на терен и нашите општински организации во неколку наврати организираа хуманитарни акции во делење на помош во храна, средства за лична хигиена, облека на мигрантите кои што транзитираат низ Република Македонија, вклучително општина Гевгелија и особено делот на излезот од на северната граница со Република Македонија, граничниот премин Табановце. Во таа насока и апелираме дека ние сите имаме одговорност кон оваа категорија на граѓани. Државата највеќе, бидејќи таа е во ги има капацитетите и ресурсите да ги насочи во функција на задоволување на неопходните потреби на оваа категорија граѓани кои што се само транзитни из Република Македонија, и оваа наша подадена рака за помош значи дека токму на оваа категорија на граѓани, меѓутоа и оваа ситуација треба да покаже колку во ваквите моменти треба да бидеме со проблемите и на граѓаните на Република Македонија, меѓутоа и со проблемите на овие луѓе кои што тргнале во барање на подобри услови за живот. На синокешниот состанок на кризниот штаб беше донесена одлука да се креира прифатен центар, односно не знам дали ќе биде тоа камп или нешто друго. Како го коментирате ова? Ние многу одамна укажуваме на потребата дека е потребно да се изгради прифатен центар кој што ќе им обезбеди на мигрантите услови за во тие 72 часа до излез од Република Македонија да можат да ги задоволат своите потреби, да се заштитат од временските услови на кои што наидуваат сонце, ветер, дошт, меѓутоа исто така и да одморат и да ги извршат основните потреби за хигиена. На тоа апелиравме многу одамна. Ние жалиме што кризниот штаб сега заклучи дека прифатен центар од таков вид е потребно на Република Македонија за ублажување на ова мигрантска криза, но сметаме дека тоа решение е само еден чекор во решавањето на овој проблем, кој што е и регионален и глобален. Го поддржувате ли контролирањето на проаѓањето на мигрантите, или сметате дека може би тие треба помасовно да се пуштаат да проаѓаат низ Македонија? Времените мерки кои што ги предвидел кризниот штаб се само еден аспект на прашањето на проблемот со мигрантите, и затоа и денеска во нашата изјава ставивме акцент на потребата од регионален пристап, односно во заеднички договор на владите на земјите од регионот, мислејќи тука пред се на нашиот јужен сосед Грција, на нашиот северен сосед и сите земји низ кои што транзитираат мигрантите, во она што значи договорени мерки и временски периоди во кои што ќе се пропуштаат мигрантите за да не се создаваат можности на тензии и на можни ситуации на судири во кои што едните ќе времено ќе ги затвараат границите заради регулирање на протокот на мигранти, а другите ќе ги пропуштаат. Во таа насока сметаме дека овие времени мерки само се еден чекор во решавањето на проблемите. Но акцентот го ставаме повторно на зголемување и на човечките, финансиските и вкупно институционалните ресурси на државата во справување со овие проблеми.